Од утре метеоролозите најавуваат нов температурен шок по топлото време и високите температури кои ги имавме за време на викендот. Веќе од утре не очекува значително намалување на температурите кои ќе стигнат и под нулата, како и повремени врнежи од дожд проследени со грмотевици. Во текот на ноќта, најпрво во северните делови од земјата, ќе започне да дува северозападен ветер, кој особено ќе ги спушти температурите на во текот на предпладнето на утрешниот ден во Републиката на северот од земјата, а потоа кон средината на денот и попладне и во делови од Пелагонија. Најстудено се очекува да биде во среда, кога утринските температури ќе се движат околу 0 степени, а на повисоките места ќе бидат негативни. Кон крајот на неделата, сонцето повторно се враќа, но температурите нема да надминат 20 степени. Во текот на утрешниот ден и во среда ќе дува засилен северен ветер, поради кој температурите ќе бидат пониски. Во среда и четвртот ќе биде сончево со мала до умерена облачност и се постудено. Во Пелагонија во овие денови кон крајот на работната недела и температури околу нулата. За да се избегнат несаканите ситуации како последица на променливото време, надлежните препорачуваат до сите граѓани да ги следат препораките препишани од Министерството за здравство, односно хронично болните редовно да земаат својата терапија, посебно да се внимава на хигиената, овошјето и зеленчуко добро да се мијат, да се работи со чисти раце и гардеробата да се користи во однос на временските услови. Медицинските лица исто така апелираат да се консумира повеќе C витамин, а ако граѓани имаат симптоми на вирус, апелираат да се обратат кај матичните лекари, за да добијат соодветна терапија.